Сега детално да објаснам што значи промена на идентитет. Всушност, како комплетно да го редизајнираш твојот живот за 3 до 6 месеци. За подобро сваќање на сето ова, ќе споделам една метафора. Постои легенда за една златна рибка која што живее во една мала стаклена топка, односно мал аквариум. Рибата не може да надрасне повеќе отколку што е тој аквариум. Но што вели легендата? Вели, ако оваа златна рибка ја преместиме од малата стаклена топка во голем рибник, каде што има големи риби, таа ќе се надрасне, таа ќе се развие, таа ќе почне да наликува на сите други околу неа. Ова всушност е најелоквентниот начин за да сватиш како всушност влијае околината во која што си и што треба да направиш за да едноставно надраснеш и станеш како некои други, како кој што сакаш да си ти. И почнуваме од првиот чекор. За првава вежба, како и секогаш, убаво е да земеш тетрадка и пенкало, бидејќи секое запишување е фактички поврзување на твојата свест со твојата потсвест и влијае на твое лично репрограмирање. Репрограмирањето на потсвеста не оди одеднаш, тоа оди суптилно и постапно. Затоа те замолувам, земи си тетрадка и лист и запиши одговори на следниве прашања. Што веќе ти е доста да толерираш? Со што заврши веќе и веќе не можеш да толерираш? И сега запиши на ниво на одлука што веќе нема да толерираш во твојот живот. Каде ќе поставиш цврста граница и ќе донесеш некоја одлука. И сега околу одлуките да ти дадам една мала помош. Немој да правиш нагли ѕидови, потези, одлуки избрзани. Сето тоа се дизајнира полека и заедно со мене во видеово, фактички ќе ти помогнам како да сме на сесија 1 на 1, како најлесно и најбрзо да ја изградиш и оформиш 2026 година. Што е она што е? Веќе не можеш да го толерираш, а суптилно можеш уште од утре да поставиш граница, да направиш мала промена, бидејќи рисет се прави постапно. Вие не можете сега ние од понеделник и сега одма во четврток да одиме. Значи мора да оди постапно. Која е и цел да ја напишете, која е афирмација, треба вашата потсвест да ја прифати. Зошто? Бидејќи вашата потсвест го знае вашиот идентитет. Значи, ние не можеме сега да кажеме јас до 1 февруари ќе ослабам 20 килограми. Зошто? Зашто го немам тој идентитет, ги немам тие навики. Но тоа ништо не значи. Тоа ништо не значи, бидејќи ние можеме да дадеме малку подолг период, но полека да почнеме да се менуваме. Во видеово споделувам само најбрз начин, кој што мене ми помогнал и што им помогнал на многу мои клиенти, значи модел кој што функционира безпрекорно. Значи запишуваш суптилно и пополека. Што ќе ставиш уште од утре граница и веќе нема да го толерираш? И како ќе се преиспиташ себе, како ти себе ќе се поставиш? Зошто ние потенцираме себе, бидејќи не можеме ние другите да ги менуваме. Ние можеме само себе да се промениме и ние својот живот да го промениме, а бенефитот од тоа секако ќе сме ние пример за другите и бенефитите ќе ги осетат и другите, а најпрво ние самите. Секако ова оди фазно, има неколку фази кои што сега ние ќе ги разработиме. И одиме на второто прашање, всушност ги повикуваме нашите сенки, она што не го гледаме што го правиме. И следното прашање на кое што треба да одговориш е: кој е моје однесување
го спречува мојот напредок? Кое е она твое однесување кое што буквално го спречува твојот напредок и промени? Кои се тие навики? Кои се тие навики кои што буквално се блокада? Значи, не можеме да живееме здрав живот, а сме пушач. Значи, тоа не оди едноставно едното со друго. И сега наместо да кажеме јас се обидувам да ги оставам цигарите, тоа е изговор за да останеме во комфорт зона, ние може да кажеме јас повеќе не сум пушач. Значи, од ниво на идентитет, ние ја правиме промената која што сакаме. Секако би препорачала тука книгата Атомски навики, која што навистина може да смени твојата перцепција како суптилно и пополека да се прават тие промени, а кога ќе собереме, да речеме, временски колку, а тоа сигурно е побрзо отколку човек, да речеме, без едукација тоа да го прави сам. Затоа сите брзо се откажуваат, бидејќи има отсуство на едукација како ние да го дизајнираме нашиот живот и како ние фактички да се осмелиме да исчекориме таму каде што не е комфортно. Бидејќи видете, комфорт зона значи дека да замислите како една куќа која што не се чисти, која што не се одржава. И замислете таа комфорт зона кога немате вие нови информации, кога не исчекорувате, кога немате контакт со повеќе луѓе за да видите како се одвиваат овие промени, вие останувате во таа комфорт зона, односно замислете некоја соба која што е неисчистена, се распаѓа, неискречена, нереновирана. Тоа е фактички треба да си замислите како изгледа комфорт зона каде што ние не правиме ништо за да се подобриме себе си. Ако се подобриме себе си, автоматски, значи, чим се подобри човек себе си, расчисти некој работи, направи дизајн, план, акционен што треба, бидејќи верувајте, не е доволно афирмација и манифестација. Голем дел од духовната, спиритуалната заедница живее во заблуда дека ние, јас не викам дека манифестациите не функционираат, но се во директна конфронтација со идентитетот кој што буквално се наоѓа на подсвесно ниво. Затоа сега ќе споделам јас, нели, повеќе вежби. Следното прашање е: кои луѓе ми ја исцрпуваат енергијата и буквално ми го спречуваат моето нормално функционирање? Кои луѓе, ситуации, повторувачки активности ми ја црпат мојата енергија? Значи да се наведе точно каде вие си го губите времето. Една спецификација каде тоа е бесмислено. Што е тоа што е бесмислено? Некои од моите клиенти велат: не, па ја немам време цел ден. Не е точно. Значи треба да се направи, вообичаено е надобро во вечерните часови да се направи наназад спецификација или ревизија. Каде ни отишло времето, која активност ни е бесмислена? Како изгледа една наша недела? Каде имаме ние луфта каде можеме да ставиме суптилно, бидејќи види, ако не блокираме во распоред, што ќе правиме? Значи, буквално да закажеме тогаш во толку саат ќе правиме тоа, ние нема да ја исполниме, бидејќи автопилотот и нашиот идентитет е главната блокада, главната пречка за да настане промена. И сега да објаснам како всушност нашиот идентитет е во конфронтација со нашите потези, акции, активности што ги правиме на едно секојдневие. Ова е нашата личност и е поделена, грубо сега ќе поделам, на 3 нивоа. И сега првиот слој се активностите што ги правиме и кои што имаат некаква рефлексија во реалноста. Под тоа ниво на свесност, значи на акција, ние имаме која приказна си ја кажуваме. Што е она што си ја кажуваме на себе си? Дали го можам ова? Дали ова ќе се исполни? Мислам дека нема да можам ова да го направам. Исто така направи тој човек, но ете не успеа. Сигурно
нема да успеам. Многу има вакви како мене. Што да правам кога едноставно јас сум таа и не можам да се сменам и така натаму. Приказните ќе ги поделам во неколку нивоа за да бидат појасни. Под приказната се наоѓа фактички нашиот идентитет. Нашиот идентитет е главното нешто, фактички, кое што придонесува да ние од тука делуваме и едноставно се прекрстуваат, односно буквално нашиот идентитет ќе ги сруши нашите активности, ќе ја потврди нашата приказна и нашата реалност ќе остане иста. Значи, ние ја креираме реалноста, околностите и се она што ни се случува околу нас. Натрешна приказна која си ја кажувам на себе си. Вообичаено, 4 типа на приказни, односно вистини, си ги кажуваме сами на себе и јас ги поделив, нели, тука, во 4 групи, оние кои што си ги кажуваме најчесто на себе си, ова е искуство мое лично и искуство од стотици клиенти кои што доаѓаат кај мене. Што најчесто си кажуваме на себе, а тоа буквално ни пречи на остварување на се она што го сакаме. Многу сум стара, ќе ги изневерам сите и на крај ќе објаснам што ова значи. Се уште не сум спремна. Јас не сум личност која, пример, ќе успее во и пишувате што. Што ова во превод значи? Многу сум стара, премногу е доцна. Премногу е доцна. Ќе ги изневерам сите. Страв ми е. Еве како ние се програмираме фактички себе си. Се уште не сум спремна, значи се уште не е време за тоа. Погрешно време е. Погрешно време е за ова. Што го сакам. Јас не сум личност која ќе успее во. Фактички ова е синдром на таа златната рибка, што ви ја покажав на почетокот на видеото, во стаклената топка, во малата стаклена топка. Ова се значи 4 само програмирачки програми и на крај се остварува сето она во што ти фактички се плашиш. Еве како ние се програмираме себе си и тоа ни се одразува во нашата реалност. И сега одиме на главната вежба. За оваа вежба треба да се одвоиш во тивок амбиент. Едноставно да си осамена, што велиме ние на раат, да може едноставно да излезат сите добри идеи кои што ќе ти придонесат само добробит на тебе, а и на тие околу тебе. Главното прашање и темата на која што треба да одговориш е: ако го живеев животот кој што навистина го сакам, како ќе размислував, каде ќе живее, што ќе работам, како ќе изгледаше моето секојдневие, како ќе изгледаше моето физичко тело, кои вештини јас ќе ги имав. И напиши ги сите детали, како би изгледал твоето напреден живот. Би сакала да ти дадам сега некои насоки, како ова да го дизајнираш, бидејќи, верувај, не е среќа, некогаш треба и среќа, точно, но генерално не е среќа, него е дизајн. Мора секој од нас да има груба представа како ќе му изгледа 2026 година. Тоа е должност на секој од нас. Ако ние немаме дизајн, ако ние немаме нацрт, ќе не однесе едноставно случајности, ќе врие од случајности во нашиот живот. Ние ќе не знаеме да поставиме граници, ние ќе немаме нацрт по која патека да се движиме. Нормално е дека ќе има проблеми и некои промени. Нешто ние ќе треба да се надградиме.
И секако за изградба на нешто едноставно не доаѓа само. Значи потребна е наша упорност, потребен е наш напор, но најлесно и најбрзо се остварува кога имаме точен дизајн и точен нацрт што ние сакаме. И сега главната инструкција која што ќе ти ја дадам, каде што можам да кажам 99% од луѓето грешат, создаваат дизајн кој што е многу различен од тековниот живот. Значи, не креирај во моментов, не креирај дизајн кој што е во голема разлика или во голема дискрапанца од тоа што го живееш во моментов. Значи, направи дизајн кој што е пример за 20-30% унапреден. Зошто? Затоа што ако ние сега живееме еден нормален живот, ние не можеме да креираме. Може по некоја случајност да се случи да сме милионери, но тоа секако потребно е систем како да се дојде до таму. Затоа мој совет е најдобро да се направи 30%, 20-30% напредување, бидејќи тоа е подсвеста, тоа многу полесно го прифаќа отколку сега да направиш некој нацрт, некој дизајн, како ние возиме Ферари, како живееме во некои дворци и така натаму, тоа едноставно подсвеста твоја не го прифаќа. Значи, секогаш имај го на ум твојот идентитет, бидејќи твојот идентитет ќе прави проблеми, твојот идентитет ќе прави препреки, бидејќи тоа се системи, вештини, можности кои што постојат во реалноста, но ти не можеш да ги препознаеш, бидејќи постојано те влечат оние програми, бидејќи сме ние програмирани уште од мали, имаме програми на лојалност, кои што буквално прават огромна препрека. Секако на помош доаѓа тука сите мои бесплатни прирачници кои што се наоѓаат на мојата веб страница, секако и бесплатниот електронски курс кој што многу ќе ти помогне за дизајнирање на 2026 година. Нормално, оние кои што сакаат подлабоко да ги разрешат проблемите, сопствени, па и оние на околината, полесно да креираат еден унапреден ум, шампионски ум, ние како велиме, може да погледнат во мојата продавница на мојата веб страница, каде што постои можност за купување на пакет на дигитални производи кои што се така направени да буквално тоа е најевтината можна варијанта како вие да работите со мене на подлабоко ниво. Значи, слободно, цените се навистина екстра ниски, направени се намерно така ефтини, за да можете вие да почувствувате како е да дојдете на пакет сесии, да работите еден на еден со мене, а тоа всушност да го направите во вашиот дом. Топло препорачувам сите програми што ги имам на располагање и не дозволувај едноставно 2026 година да помине како и сите досега. Се надевам дека дадов доволно инструкции и помош. Секако овие процеси, поврзувањето со себе си, со својата душа и се она што ти го сакаш, може, е овозможено преку овие електронски платформи. Јас и понатаму ќе продолжам да споделувам многу материјал со тебе. Секако можеш да се навратиш на сите мои бесплатни YouTube видеа што се на мојот канал. Исто така и таму има мноштво на вежби, насоки и споделување со целата моја заедница, што ја следи мојата работа. Паралелно сватете дека јас напредувам како времето поминува, како имам искуство со голем број на клиенти, и јас напредувам, јас се надградувам, и јас нормално дека 2026 година планирам повеќе електронски програми, бидејќи навистина помагаат да вие во комфорт на вашиот дом нешто направите за себе. Ви посакувам среќни празници, многу здравје, среќа, да сме благодарни на сето она што го имаме и да сме благословени во новата 2026 година. Се гледаме во следното видео.